Среќен повторно назад во студиото, за мое огромно задоволство. Денеска зборуваме за книгата, која не само што се промовираше пред точно една недела, туку ќе биде актуелна уште години и години, а верувам дека сите вие не треба да почитувате, да го почитувате само незиното лик и дело, туку треба само да соберете малку храброст, да издвоите од вашиот буџет, да отидете во книжарница 3 и да го купите ова парче. Весна Петрушевска. Ни помалку, ни повеќе, со трофе. Добре дојте. Фала ти многу на убавата најава, Кики. Среќен роден ден. Ти благодарам многу. И следната година нешто така по... Да не бидеш манари. Галантен клип да ти пуштат овој джиберски, нека го тргнат на страна. Се согласувам. Од денеска уредувачката политика не ја задржува. Нешто некој така. Така, Весна, најпрво добре дојде, ти кажав. Добро ти најдобро. Веднаш ја прочитав книгата, првата порака ти испрати веднаш после цели 5 секунди. Ај ти благодарам, добавите зборови, да. Добро, жена. Од каде ти е храброст? Од каде ја црпиш и како можеш да го притучиш сето тоа во пишана верзија, во сите овие страни, од кои јас извлеков па, стотина поенти? Да. А верувам дека ќе ми дати водилка. Па, прво, јас и во книгата пишува дека јас работам од својата 14-та годишна возраст. Имам многу поминато во овие... Ја, имам 46 години. Имам 70 представи. Не знам колку илјадници изведби во театарот. Не знам колку милиони телевизиски минути. И мислам дека беше крајно време да целиот тој бренд Весна Петрушевска се заокружи со една книга која што е, важи како момент на моето крајно лекување, затоа што јас имав многу премрежија во животот. И тие премрежија мене ми... Знаеш како, преку пишувањето разбрав дека јас немам повеќе време да молчам, јас немам повеќе време да бидам некому сервилна за ова или за она. Јас немам повеќе време да правам компромиси во животот. Оти се ежам од компромиси. Јас се научив да простувам, се научив да бидам потрпелива, но една работа се повеќе и повеќе ја потврдувам преку моето однесување, тоа е дека реагирам кога нешто не е така, сакам да се каже вистината и сакам да се зборува за факти и сакам секој да ја има одговорноста која што ја носи за било што прави во животот. Книгата е одговорност. Так. Представата театарска е одговорност. Однесувањето е одговорност. Родителството е одговорност. За родителството, да речеме конкретно, никој не може да научи како да бидеш добра мајка или добар татко. Нели ние тоа учиме некако попат. Но одговорност е да бидеш, да имаш пишан збор. И затоа Игор и на Джамбазов и на промоцијата кажа, вели јас ова дело го доживеав како позитивна тага. И на вистина јас не сум помислила на тоа, но имаше право кога го кажа тоа. Не само позитивна тага, туку со оваа книга, како што влегуваш од глава во глава, јас можам да кажам дека минуваш милиони расположенија, на еден момент се смееш на твоите зборови, а другиот момент кога ќе ја сватиш суштината, сваќаш дека си проживела, дека ти си проживела нешто што тешко е да се истрпи, но се издржала и се застанала повторно на ноза. Ако одбереме позитивен дел, кој мене највеќе ме насмее, тенџерото на сестра ти, со кое таа те мавнала по глава, да. А негативен дел, моментот кога ти заминуваш за Америка, заедно со Кирил Мина и со Уна, или Ума. Кучето. И сето тоа го ставаш во овие 150 листови хартија. Да, и можеше да биде уште Винка Саздова, издавачот, таа прва го прочита целиот материјал. Морам да кажам дека никој не знаеше дека пишувам книга. Така. И на Винка и го пратив првиот дел од материјалот и ми рече дека може да продолжам уште да пишувам и на вистина можев, но сакав да... И го рече трофеј втор дел да има до јуни 2017-та. Како што му појде на Игор. Да, тој сега ќе издаде нова, пред нова година ќе издаде нова, да. Знаев, предпоставував. Да. Имаше еден интересен дел за кој на вистина се смеев, колку и да понатаму приказната добре беше тажна. Само дали ќе можам да го пронајдам. Делот беше со колку што се сеќавам, ќе ме простиш, за умрените не се зборува. Како беше, те молам, подсети ме доколку го паметиш точно.
За Френк Синатра кога зборувам? Точно така. На Френк, има една анекдота кога ќе го изнервираат многу пријателите на Френк Синатра и ќе го изневерат сите оние соработници, притоа мислејќи на Кенеди, затоа што ќе направи во неговата вила, ќе направи се посебен апартман за Кенеди и Кенеди и ќе му помогне при тоа да победи на изборите председателски, нели? Така. Ќе му ги обезбеди оние гласови од синдикатот и Кенеди нема да дојде во Палм Бич во неговата викендица и Френк Синатра ќе го заврши тука другарувањето со Кенеди и ќе рече окей, јас сите ќе ве надживеам и на крај на сите ќе ви се помочам на гробот. Токму така. Така, некако и мене ми дојде во тој момент да живее Синатра како фрајер. Да, како фрајер. А приказната беше навистина тажна. Весна, ги откриваш оние приватни делови од твојот живот, кои може би не допрели ни до твоите родители, затоа што имаш многу материјал кој си го криела и од нив. Па да, за да не ги потресувам, тие се... Види, родителите се една исклучително значена нишка во нашиот развој. Значи, се јас зборувам за нив, се ежам. Знаеш, тие преживуваат со мене, но колку можев ги штедев, затоа што доволно ни се случија работи од аспект на пожар. Пред две години предходно јас се разведував, мојот развод беше прилично така една тажна приказна, не и се. Па потоа имав други проблеми, здравствени. Не сакав да ги оптеретувам, затоа што родителот помножено по 100 се грижи за тебе. Така. Се грижи за тоа дали си добар, дали не си добар. Па потоа ќе се сети еден момент и рече, чекај, и ние си имаме свој живот, што е легитимно, ама повторно се навраќаат на твојата болка и се соучесници во твојата тага. Јас се обидував колку што е возможно повеќе да ги поштедам, сега не ги поштеди затоа што мора да го прочитат. Тоа сакам да кажам, имаш и таков дел. Мајка ми кога ќе го прочита ова, најверојатно ќе мамне шлок, ако не се лажам, така гласаше дел. Да. Дали ја прочита? Да, мајка ми ми кажа дека ја прочитала прво на брзина, а сега почнала да ја чита полека и многу внимателно. Тато се уште собира храброст да ја прочита, од аспект, знаете колку јас и тој сме многу емотивни, и јас и тато сме прилично емотивни. Маја верувам дека ќе ја прочита, која ќе дојде од Лондон, треба месецов да ја прочита, но сите што ја прочита до сега, вклучително и тебе, моите пријатели ми пиша дека се работи за бестселер и за исклучително емотивно и жестоко дело. Дело без задршки, без цензура. Но, исклучително емотивно и убаво напишано, онака како што прилега на еден лик како што сум јас. Родителите поддршка, ексот минато свршено. Така е. А пак пријателите секогаш тука за тебе. Јас не сите. Не сите, оние кои ги набројав, верувам во делот, односно во главата пријатели. Верувам, а тоа се неколку ликови меѓу кои можам запаметив, дека тука била и Каролина Гочева за тебе. Најмногу. Која ти помогнала, ги стави сите во книга и ги опиша си дури и ситуациите со нив, но не ги праша. Верувам. Не. Која беше реакцијата? Супер, бе. Затоа што ја знае, вистината знае дека јас нема да ги искористам, да ги злоупотребам, вклучително и за мојот принц, кај што го зборувам за Петар. И за Петар ќе се надоврзаме посебно, тоа е приказна која јас би сакала онака комплетно и јас ќе се надоврзам да ти помогнам во твоето авторско дело, бидејќи тој дел мене ме фасцинираш. Да. Отиде во Америка. Не кажа на твоите зошто, им кажа имам зелена карта. Јас пред да се разведам, добив фамилиарна green card lottery и таа чинеше административни трошкови, не само кога ќе добиете, вие мора да ги платите тие 5000 евра. И како што ја добив мене таа green card lottery, после тоа се разминавме со, нели, се разделивме со бившиот. И јас имав исклучително лош период во однос на здравје и на сите тие матракуки кои што навистина... Јас и се мислам дали воопшто да ги напишам, затоа што тоа беше исклучително тежок период за мене. От тоа беа 25, не 30 дена, беа од кои 10 до 12 дена не беа баш убави.
Токму дека нека чита. Им кажа на твоите што им кажа, отиде таму, загуби да. Па, на семафори. Не може да ме сопрат. Затоа што јас ги убедив дека одам поради друга причина. Од просто привика морам да влезам, имам грин карт, јас морам да влезам еднаш кама, по принцип не е така, тоа е можеш ти да влегуваш во Америка и да добиеш известен статус таму како жителство, так. Но треба да живееш таму ако сакаш да тоа. Но секоја жена која ќе помисли на сопственото здравје не секоја, секоја чесно исклучуците. Макар била и мајка. Никогаш нема ги поведа со себе своите две деца. А каде плюс, да ги остават? Кучето, сите ќе ги остават тука. Дали ќе ги остават со мајка ми, со татко ми или со некој друг, не се знае. Ти го направи со себе спротивното. Па како инаку да го издржиш целиот тој товар? Мислам, која ти е утехата во тие денови, што да правиш? Мислам, зашто? Мене би било потешко, а они беа многу мали, да ги оставев и да, не знам, почувствував дека така треба, ама тоа не е еден од можеби најубавите дружења Кирил и Мина ден денеска се сеќаваат на секој момент од тоа дружење, таму има многу езерца, има музеите, да, шетање во музеи, па не знам ума како ја шетавме, па ја пренесувавме, па после на Кира како му ја враќавме гитарата, тоа е тој лик кој што нас ни е омилен и ден денеска сме во контакт со Кира, гитарист исклучително успешен во Рочестер и во оној ист Upper East Side на New York State и исклучителен лик на вистина тој мене ми е така значен лик Кире. Јас ке се обидам од дали во фотогалеријата или на некој друго место баш има и фотографија чинамо таму е. Да, да. Со Кирил Мина, со тебе и со вашето куче кое патам сега што ми кажа. Нешто има проблем, некој грло ја фатило умче, да. Ова е таа фотографија претпоставувам. Не, тоа е ова е Рочестер, о Кире, тоа не, тоа е од ова лето. Е, ова е Рочестер. Е, ова е станчето каде што бевме кај Кире. А ова е, не, ова нешто не е. Чеки, не догледувам нешто дека сум многу чора. Чеки. Јас сам Кире да го најдам. Ајде. И Кире многу, и Кире исто поминуваше тој период во тие премрежја, се разведуваше исто од својата сопруга и он ми е мене така еден голем брат и ние често знаеме да разговараме и на чет и на Facebook. Сега е супер среден, среќен, има девојка многу убава и ми пишува, еве го Кире. Е, ова е тој Кире. Да. Иначе инаку свири со од Дејвид Леттерман трубачот. Така? Свири во неговиот ова е, значи, во бенд во All Jazz бенд свири, да. Исклучително квалитетен гитариста. Музичарите од Македонија го знаат Кире како одличен гитариста. Кире, ме пронајде затоа што видов дека сте се читали на Facebook. Постојат ли се уште луѓе кои вака можат да ти помогнат, кој што Кире ви помогна на вас во тие тешки ситуации, во тие премрежи? Тоа беше чудесно, тоа беше само еден Господ, ништо друго. Мислам на вистина, тоа беше многу чудесна приказна и затоа на крај се одлучив да напишам затоа што чудесно се случи се тоа. Многу чудесно. Оти на крајот од денот толку многу пари во меѓувреме ќе потрошиш што не можеш да се снајдеш. Затоа јас и велам во книгата дека ја гребеш калта си на дното, но треба пак да знаеш да се искачиш горе на врвот. Тоа е тоа. Може ли ќе ми дозволиш, може би ќе биде непристојно, ќе да прашам едно прашање. Дали мислиш дека во повеќето од овие страници се пишува за твојот екс сопруг? Не. Дали мене само ми дојде таа помисла за тоа што ги опишуваш најтешките моменти од твојот живот? Да, ма јубав што опишан човекот. Не е никаде навреден, не, не е повреден. Не, не, не е навреден. Дали мислиш дека многу страници не имаш за него? Не. Тој, во принцип, мораше да има некоја нитка на неговото присуство од проста причина што беше дело таа приказна која што мене ми се случува после милион грди работи. Значи, едно од најубавите, јас ќе избувам да не зборуваме за грдите работи постојано, а кога решивте да кога сте се договориле заедно, кога сте разговарале да ги посвоите Кирил и Мина. Да, тоа е, тоа исто така еден има хајлајт во книгата. Не е тоа се така страшно. Дури мислам дека една од најзначајните приказни во трофеј книгата е главата наречена љубов. Така. И како завршува книгата со сон. Тоа се за мене најубавите две приказни реално и приказни кои што се едната е жестока и многу вистинита, каде што ми пишаа безброј жени, мажени, велејќи, па ние вакви ситуации сме имале. Да, само тоа јас го раскажа во приказна. И последната, нели, сон,
каде што навистина се уште верувам во љубов, верувам во среќа, верувам во нешто што е задолжително, што мора да го имаш, а тоа е мотивот да живееш понатаму, без разлика на так. Мраковите кои што ги носиш и демоните со кои што се бориш. Подружанска? А побела. Узна толку долго. Морам вака да... Најискрено да те прашам. Да, па видим, согласно што... годините су можела те родам. Е, па можеш, ама идете, друга ме роди, што да правам? 22, така? Например, да. Да. Петрушевска, ќе се надоврзам и на моментот, извини, вака, ајде да бидам онака драматичен, што за тебе представува поимот среќа и поимот болка после оваа книга и кога се врати на назад низ годините, почна од твојата 14-та, кога почна и да работиш, па заврши до твојот сон, односно нека се уште веруваш во љубов? Па, среќа е нешто што самите себе си си ја создаваме. Значи, среќа е она како ние, нашите мисли ја креираат нашата среќа. И тоа можеш да забележиш, знаеш, во моментите кога ти не размислуваш во позитивен контекст, не си среќен. Во моментот кога твојата мисла е среќен контекст, тогаш и ти си среќен. Знаеш, ова жолто капуче од Елена Лука мене ме направи среќна денес многу, ме разбираш? Значи, но, од друга страна, никој не може да забележи со какви се товари јас имам се уште. Затоа што во ово општество да бидеш single mom, да се грижиш, притоа да имаш да имаш деца, не само тоа, туку да се грижиш, да се грижиш за нив, да па работиш во меѓувреме, играш представи, играш проби, па идеш во Елена Лука, па во Fashionel MK, па потоа одиш во Baby Show да држи часови, па читаш, учиш со децата. И јас сега морам да ти кажам една работа, кога ме донесе ова сладко девојче твое, тука кое што имавме на интервју многу баво за Baby Show, јас се одам навак и гледам, леле, црква има. Значи, јас немам врска, дека тука, позади вашата телевизија, на сред центар има црква. Ја не се шетам, јас живеам во некој стаклено звоно, знаеш, и која беше промоцијата во Хотел Парк, и навистина морам да се заблагодарам на господинот Енвер Маличи, кој безрезервно ме подржи за промоцијата, како и на издавачот Три фамилија Саздови. Значи, прв пат тоа беше причината јас да го видам хотелот, излегов. Излегов од работните простори, излегов од мојот матичен театар, излегов на воздух да прошетам, да го видам хотелот, да речеме. Не се шетам многу, знаеш, неам време, неам време на вистина. Мојот ден изгледа многу набиено. Во 7 часот јас сум на нозе, во 21-22 сум дома, кога сум со децата од Baby Show, а кога не сум, тогаш... Имам прилично врски по платнето после 4 кога ќе завршам со Fashionel MK. Така. Ке ми дозволиш на кратко да го најдам само извадокот, затоа што нема време предходно. Да. Иако не е убаво да се каже тоа, но јас сум сосема искрен. Се враќам на твоите почетоци. Да. Каде што ти всушност беше машко, беше Лазе. Лазе. Само извадокот сакам да го слушнам во тоа твоја интерпретација, ајде, само да го најдам. За теписители? Да, само не знам каде тоа. Да, јас ќе ти кажам, чекај да видам. За Лазе или за Баже, сакаш? За што сакаш? Лазе. За Лазе, добро. Аха, добро. Мислам дека за кучињата? Да. Мислам за кучињата, така? Така. Момент. Угу. Имав... Океј, не ива го. Бев убедена дека тоа кога ќе се изморев од копање во песокот, одев да јадам и редовно мијев садови во заедничката пералница на кампот, каде што имав колешки од Германија и Холандија. Никогаш не беше јасно зошто не ги плакнат садовите, туку само ги редат со пена во големите кофи. Бев убедена дека јадат пена за следниот оброк, може би е здраво. Одвај ја носев кофата полна со чисти садови до нашата приколка, ама Лазе е цар. Лазе може се, дури да се утепа по патот и да стане како ништо, да не било само малку затресувајќи си го газот. Имав 10 години кога научив како се шета куче со мали застанувања, за да се испочитува миленикот и со фокусирано джарење на неговото леснување. Шетаниот пес беше собственост на мајка ми, еден пекинезер по име Бен. На Бен му беше дозволено се, нешто слично на абсолутизам.
Кога домаќе се измочеше, јас морав да бришам, а тој не добиваше казна. Илјадапати сум се прашувала што ќе се случи ако си клекнам на килимот наречен персиски и си измочам ладно, вперувајќи го погледот кон зидот, гледајќи тапо со блага насмевка. Лазе веројатно би клекнал, но навреме се откажав од таа идеја, ќе го јадев стапот. Последна година, кога имав 11, почнав да пуштам коси и да вметнувам шнолки во неа строго на средина на патецот. Мислев дека сум сладка. А кога сега ќе се сетам на тоа, сваќам дека сум била како млада партизанка. Знаеш како ќе ми текне за Бен, не го напишав оној дел, кога при таква една вечер, ја нешто како се гушкам со мајка ми, се бацувам ово она, и он беше толку проклето влюбен во Сашка, во мама, и туку ми се сврте, и ме изгриза за уста, ја ден си имам тука лузна, зашто не се гледа. Од Кармин. Да. Чекам посвета. Добро. Тоа ќе ми биде роденденски подарок. Така е. Кој многу ми значи, бидејќи доаѓа од една ваква што... храбра жена. Така е. Преце. Мина, Кирил. Да. Тука е приказната за Тоше Пруевски. Да. Тука е приказната за Маја и Тенджерато, која да. За мене посебно со посебен сјајак читав и посебно да. Чувства. Твојата работа надвор од Македонија кога прв пат се заминале со Маја и случувањата. А да, тоа беше во Лондон на 16 години. Отидовте беше... сами, па мајка, ти, мајка да. Ви се појави пред вас. Па пред ЕБДР да постојат, постои Сашка. Мислам, прво е Сашка, па после се единици за брзо распоредување Алфи. Значи, така. Прво е Сашка, после е све друго. Така. Ти ни се појави жена, Боже Господе, ние таму, ни се појави на врата мртва ладна, спотпрено во пица хати и кажа, ај, паднахме со Маја, викаме, жена од каде долета, НАСА, која донесе, УЕФО, нешто е донесе, долета, фулетна. Мислам, туна, од памет извадени. А она не друго. Моите родители, знаеш како, не беа... не беа фрик контрол, знаеш, не беа нешто луди да те контролираат. Просто беа загрижени дали сме добро, дали сме живи, здрави. Оти има доверба. Ние бевме со Маја многу добри деца, бевме скрос одлични, читавме книги, одевме на театар. Знаеш, не бевме некои деца кои што го злоупотребувавме, ја злоупотребувавме нивната доверба. И затоа се појави Сашка, не да нешто... А, и втората причина е да го види Лондон, природно. Не сте шека тоа втората или првата? Па види, татко ми би рекол дека е првата. А Сашка би рекла, не, отидов децата да си ги видам. И едната и другата се оправдани како причини. Златни, златни луѓе се они двајца. Мислам, баш однака, ми значат многу и многу се така... Са тато има нешо, има проблем со дискус хернија, мама нешо имаше проблеми последниве 24 сата со здравјето и на вистина... родителите се нешто најсвето што може да ги имаме и затоа треба да ги чуваме и да ги сакаме и да ги држиме како капка солза на дланка. Не треба да им се лутиме, треба да им простуваме, оти секогаш ќе бидеме нивни деца. И затоа јас на моите деца секогаш им кажувам учете се да ги почитувате и бабата, и дедоти, и родителите без разлика чи таткот и мене. Да ги почитуваш, оти едни родители имаш, знаеш, на крајот на криштата, ни тие не можеме да ги бираме, пријатели и другари може да бираме. Да, може би се напишани, еден дел од нив се уште со мене, но другите многу ретко ги гледам, вклучително и Петар кој што е во Холандија, нели? Но љубовта е нешто што мора да го да се негува и она што е најзначајно е да може да се налутиш на твојот родител секогаш и легитимно е да се налутиш на родителот. Ама негово легитимно право и тој да ти се налути и да те соочи. Значи мислам не треба да си гибнат од Господ за да бидеш добар родител. И затоа е многу значајна и оваа книга. Трофеј е затоа што сите сакаат да те закачат и да го вметнат трофејот во една од своите витрини. И тогаш повторно јас. Но единствен човек, единствени луѓе кои што не те закачуваат и не ја брешат прашината од витрина како трофеј се твоите родители.
Така, тука има една реченица која секако ќе издвојам и тогаш повторно станав трофи. Да. Во неколку глави се употребуваше, освен во две, предпоставам како што можев да забележам. Можам да им признам на сите гледачи дека оваа книга прекрасно се читава со помош на музика, односно чест музика Тивка. Да. Атмосферата е веќе споделена на Facebook на страната на Urban Tak. Може да ја погледнат. Нашето време е при крај. Морам да те гушнам. И јас тебе ретко го правам ова. Чеки, чеки сам ова. Ништо страшно губи, да падне. Фала ти, најмногу на фала ти, ти веќе. Уште многу успеси. И фала ти што дојде да ни спочитуваш со Джамбазов за брачна игра. Ја гледаше, така е, после тоа остана, ја догледа. Немам коментар, колку што се смеевме, толку и на моменти беше тажно, иако нашиот да. Менталитет дозволува и на оние моменти кои не се за да се смееш, да се смееме. Прекрасни сте. Кога имаме... Ми остана уште една представа. Ќе ми простиш. Која? Представата, каде што ти имаш една од главните улоги, представата која долго време е на репертуарот... За министерка? На мената, дозволи ми да си ја направам драматична најава да си... 150-та изведба, ќе дојдеш сега. Значи, да, сега имаме 148-ма ја изигравме во Штип, 149-та имаме, 150-та ќе биде некаде во декември, ти ќе бидеш, треба официално да бидеш поканет, како медиум. Доаѓам прво приватно, после приватно, да, како да. Медиум. Весна, да. Ти благодарам од срце. И јас ти благодарам на вниманието, ти благодарам на љубовта, на грижата. Има една реплика во брачна игра. Не можам да се сетам на причината и Джек нели вели, зашто? Зашто ми зборуваш? Да ги со... Како е да ги сочуваш љубовта, честа и грижата? Тоа што ние нам ни фали, ни недостасува како луѓе, да ги сочуваме љубовта, честа и грижата. Имам време, верувам дека ќе научат барем по младите генерации нешто само и дај Боже. И благодарам што еш. Фала и на тебе, Кико. Нечесто се одјавувам онака, пошто сум многу хиперактивен, скокам од столици, идам, не може да ме уловат со камери, петка, двојка, тројка, се живо се уклучува, никога да ме уловат. Овој пат ќе бидам многу смирен, бидејќи имав во студиото двајца гости. Најпрво беше Виктор Апостоловски, не разигра со песна со Весна Петрушевска, кога завршуваме денешното издание. Ако немате поинти, вратете си ја емисијата, ќе ги најдете истите. Книжарница 3. Мора да го поседувате. Од мене пријатно.